Почитувани присутни, значи, денеска, заедно со сите кандидати, значи, освен со исклучок на еден, го потпишавме Кодексот на однесување за фер и демократски избори на овие локални избори 2017 година. Би сакал на сите кандидати да им ја честитам кандидатурата, да им посакам успех. Воедно би сакал да пренесам дека ВМРО-ДПМНЕ повикува на фер и демократски избори. ВМРО-ДПМНЕ ќе води фер и демократски избори. Според тоа како стартуваше власта, многу треба да се потруди и работи за да овие избори бидат фер и демократски. Воедно и повикувам моите кандидати, колеги кандидати за градоначалници, да водиме кампања со која што ќе допреме до граѓаните со една позитивна кампања, со која што ќе се претставиме пред граѓаните со своите проекти, со своите идеи, со своите визии за градот Скопје. И според тоа ќе ја бараме довербата на граѓаните на градот Скопје. Благодарам.